Добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на емисијата посветена на здравјето Второ мислење. Денес ќе зборуваме, како и секогаш, на тема здравје. Сите знаеме дека спортувањето е многу важно во животот на секој човек. Докторите препорачуваат спортски или физички активности за подобра кондиција, како и сеопшто обшта добра здравствена состојба кај човекот без разлика на неговите години. Но при спортувањето неретко се случуваат и несакани последици, односно повреди. Е, сега секој човек во текот на животот му се случило да добие некоја повреда, а додека кај спортистите тоа е уште почесто. Овие повреди се со голем број. Токму на тема спортски повреди зборуваме денеска со нашиот денешен гостин во Второ мислење, а тоа е физиотерапевт Симеон Стојчевски. Добар ден и добре ни дојдовте во Второ мислење. Добар ден, благодарам на гостопринството. Денеска ќе разговараме за тема која е најспецифична во спортот, односно спортските повреди, неговиот настанок на самата повреда. Зборуваме за превенцијата и заштитата од спортските повреди, во кој што ги засега секој спортист на денешниот ден. Така. Сосема на почетокот ве представивме дека вие сте физиотерапевт, па би ве запрашала, би сосема природно е, што е улогата на физиотерапевтот? Физиотерапевтот е специалист со професионална едукација која враќа моторичката способност, односно ги подобрува квалитетот на здравјето на самиот спортист, а исто така има улога да ја редуцира, односно да ја спроведува, да го спроведува знаењето и да ја среди повредата на самиот спортист. Многу е битно временски да се среди повредата, односно временски да се овозможи спортистот да се врати на теренот, без чувство на болка, без чувство на притисок, да се средат рехабилитационите постапки и нормално да може да се врати на теренот. Сосема на почетокот и ви дале некој вовет на кои се оние општи карактеристики на спортските повреди. Општите карактеристики на спортските повреди се тоа што самиот спортист, односно се наоѓа секојдневно меѓу тие спортски повреди. Проблемот е тоа што спортските повреди се типични за одделни спортски граници, како за механизмот на настанувањето, така и на самата фреквенција. Тоа значи дека физиотерапевтот има за цел да ја диагностицира повредата, во исто време да изнајде решение да среди повредата, а и при самото средување да го прати напредокот на самиот спортист. Добро. Кои типови на повреди, на спортски повреди се среќаваат во спортот? Типови на повреди има многу. Ќе издвоиме за најактуелните спортски дисциплини, како на пример да почнеме од кошарката. Во кошарката најчеста повреда се повреда на фацијалните делови, односно на деловите на лицето. Потоа има повреда на екстремитетите, односно повреда на зглобовите. Имаме повреда на, односно дисторзија на лигаментите, дисторзија на зглобниот систем, кој што може да биде препратен со лигаментарна лезија или дисторзија обична која што ние враќаме на самиот терен. Добро, освен кошарката, кои се освен кошарката, исто така овде и фудбалот. Фудбалот има малце покомплицирана динамика, бидејќи е малце по груп спорт, да кажеме, од кошарката, бидејќи овде имаме повеќе дуели помеѓу самите спортисти. Овде имаме нарушување на деловите кај што се, односно екстремитетите, долните екстремитети, т.е. нозете, патење на, односно кинење на лигаментите, дисторзирање на зглобниот систем. Исто така имаме повреда на самиот скелет, односно на самиот трбет на самиот фудбалер, односно на самиот спортист. Така да
Освен футболот, овде ќе ги споменеме одбојката, каде што имаме повреди на прсите, на сглобовите, на скокачкиот сглоб, имаме повреди на лигаментарното ткиво на менискусот. Освен одбојката, можеме да кажеме дека спорт со помал интензитет е трчањето. Овде имаме поголеми воспалителни процеси, воспаление на ахиловата тетива, воспаление на мускулните делови, болки во грбот и болки во кичминиот дел, односно нервните завршетоци на кичмата. Освен ова, можеме да спомнеме и борењето, каде што, односно боксот, каде што имаме по-брутални повреди, каде што се повреди на черепот, повреди на миофациалниот дел, односно на делот кај што е главниот орган. Имаме повреда на рбетот, имаме повреда на скочните сглобови. Исто така, да напоменеме дека освен одбојката, кошарката, фудбалот, борењето и трчањето, имаме на дисциплина која што вклучува велосипедизам, односно велосипедски спортови, каде што најмногу повреди се јавува во оваа дисциплина, воспаление на ахиловата тетива, воспаление на мускулните делови, грбните делови исто, руптура на пателичниот дел и руптура, односно повреда на миофациалните делови на телото. Тие се некои по-специфични повреди кои што се јавуваат во овие типови на спортови, каде што многу е битна реакцијата на медицинскиот тим, односно на докторскиот тим, да реагира на времено, така, експресно и брзо. Да. Бидејќи самиот спортист, ако не е навремено излечен, пати групниот спорт, односно и неговите соиграчи. Додека кај индивидуалниот спорт мораме брзо да го способиме играчот, бидејќи тоа е единката, тоа е главниот играч на теренот. Како што станува збор за тенисот, кој што е индивидуален спорт, и станува збор за групните спорти, односно фудбалот и кошарката. Така. Еве, веќе спомнавме во кои спортови најчесто се случуваат повреди и так, кои видови на повреди кај конкретен спорт најчесто се случуваат. Тоа е некое се генерализирање, нели? Не можеме да идеме во конкретни случаи. Меѓутоа, повредите се случуваат, нели? Може се случат и во подготвителен период, може би за време на тренирање, може би за време на надпревари. Еве, како би ги поделиле и како би ги објасниле еден по еден? Многу е битен подготвителниот период, бидејќи овде се запознаваме со самите спортисти, се запознаваме со нивната проблематика. Што значи тоа? Тоа значи дека подготвителниот период ни дава сигурносни знаци, односно ни дава насоки како да го водиме по завршетокот на подготвителниот период, односно почетокот на тренингиот период. Овде се соочуваме со запознавање на спортскиот билтен на секој играч. Овде многу ни е битно општото здравје на самиот играч. Овде не е битно исто така класификацијата на болести кои што предходно му се случили на спортистот, за да знаеме што ни очекува нас со истиот тој спортист во тренижниот период, односно во спортските надпреварувања. Исто така, многу ни е битно да ги знаеме сите оние повреди кои што се ендогени и екзогени повреди, бидејќи ендогените повреди се оние внатрешни повреди кои што спортистот ги изразува преку тој подготвителен процес. Екзогени повреди се оние повреди кои што влијаат директно врз надворешните фактори, односно не зависат од самиот спортист. Можеме да дадеме пример на ендогени повреди кои што се внатрешни, можеме да имаме мускулен проблем,
односно мускулна рефлексија која што се одразува негативно врз самиот спортист. Имаме потоа имаме телесна, односно телесна повреда, каде што спортистот не ја изразува директно, него се одразува индиректно на самиот терен. Од друга страна, другите надворешни фактори исто играат улога, оние фактори кои што зависат директно од нас како субјекти на теренот. Тоа значи од тренажниот процес, од времетраењето на тренингот, од спортските обувки, односно од спортската опрема, несоодветна спортска опрема и така се јавуваат спортските повреди. Исто така за ова, за оваа проблематика, односно за предтренежниот период, можеме да заклучиме, односно да појасниме дека спортистот, односно единката која што е присутна на тренингот, мораме ние комплетно да ја следиме, за да ги знаеме сите сите пропратни елементи кои што не чекаат во тој тренажен период. Исто така мораме да ги осознаеме фактите кои што се заскриени во самиот спортист и тој не ги знае самиот и кои што мора да се јават во подготвителниот период. Освен тоа, мораме да го знаеме, како што напоменавме, спортскиот билтен во изминатиот период, односно со какви болести претходно се соочил спортистот, дали имал некаква некакви операциони зафати, дали прележал некоја акутна болест, дали имал болести на белодробните системи, односно на дишните патишта. Сето тоа ќе ни помогне да направиме ние како физиотерапевти и медицински лица едно комплетно досие за секој спортист што не очекува за пост периодот кој што, се нарекува тренинг. Откако ќе добиеме деталната анализа за секој спортист конкретно, што тој све има како мани или добри страни или целокупниот тој спортски билтен кој што го споменавме со сите пропратни елементи, следува тренажниот процес. Е сега, што тој во себе вклучува? Овој процес во себе вклучува механичка работа на физиотерапевтот, односно припрема на самиот спортист за надпреварот, односно за или за почетокот на тренингот. Тоа вклучува разноразни масажи со топлотно дејство, бидејќи мораме ние да загрееме секоја мускулатура за да добиеме поголема циркулација, да го спречиме да ги спречиме тие грчеви кои што се јавуваат од незагреаност, недоволна адаптација на самиот терен. Освен механичките работи кои што ги врши самиот физиотерапевт и доктор, многу се битни и многу е битно и обезбедување на таа сама заштитна опрема која што мораме ние како физиотерапевти или спортисти или медицински лица да ја обезбедиме на самиот спортист. Тоа се бандажирани, односно заштитна опрема, заштита за забите, односно специјални спортски протези. Исто така, освен ова, многу е битен и стречингот, односно тоа значи природно загревање со вежби кои што му се покажуваат на спортистот и ги прави пред надпреварот и после завршувањето на надпреварот. Овде е многу битно да се спомнат ендогени, односно внатрешните делови кои што може да се сретнеме, односно внатрешните повреди. Овде тие се претходни повреди кои што се јавиле во периодот пред тренажниот процес. Исто така имаме лоша кондиција, значи може да биде пропратена со лоша кондиција, мускулен дисбаланс кој што се јавува кај спортистот како што напоменавме од недоволно загревање. Исто така овде многу битни фактори и се нутритивните фактори, односно можеме да
да дознаеме дали самиот спортист се соочува со некој со проблем во исхраната, односно со проблем во дигестивниот тракт и така натаму, и анатомски аномалии, односно тие аномалии се јавуваат во периодот кога што спортистот е во, да кажеме, некој тинејџерски период, односно адолесцентен период, каде што во поодминатиот период тоа се подзаскрива, па ние мораме да го откриеме сами. А исто така, тренажниот, односно овој процес на, на овие акутни спортски повреди, тие се краткотрајни. Значи, се соочуваме со краткотрајни повреди кои што мора да делуваме брзо, експресно, и да овозможиме самиот спортист да се врати брзо на самиот тренинг или на самиот натпревар. Добро, ова беше тренажниот процес и што тој во себе вклучува, нели, како пропратни елементи кои што треба да се запазат и да им се обрати големо внимание за да, нели, спортистот остане во добра форма и да може нормално да спортува. После тренажниот процес би зборувале за која би била превенцијата од акутните спортски повреди. Што предлагате вие како физиотерапевти, што ги советувате спортистите, како да се превенираат? Така, значи, кога ќе настане она акутна состојба, многу е битно да ја превземеме правиот чекор кон завршување на, односно кон средување на акутната состојба, бидејќи ако не ја средиме таа акутна состојба, може да премине во хронична. Односно, хроничето се лечи многу, многу бавно и многу, многу временски период ни одзема од самата работа. Односно, акутната состојба ни дава дознаење дека мораме да влијаеме брзо, експресно, да ги осознаеме точните причинители за повредата и да успееме во најбрз кратен можен рок да го способиме самиот спортист за надпреварувањето, односно за тој тренажен процес. Добро. Тука предлагам да видиме еден прилог кој што е поврзан со денешната тема, со тоа што подоцна би се вклучиле повторно во студиот и ке продолжиме на темата спортски повреди. Сите знаеме дека подобро е да се спречи отколку да се лечи. Но ако штетата е веќе направена, со правилна исхрана повредата може побрзо да се излечи. Дознајте кои состојки делуваат во борбата против најчестите спортски повреди. Истегната задна ложа. На организмот му е потребно протеини за опоравување на оштетеното мускулно ткиво, лековитите антиоксиданси и масни киселини. Што да јадете? Лосос или пилешки нарезок со орис и брокула, припремен со две лажици маслиново масло, јогурт и како десерт јагоди, боровинки или брусница. Грчеви во мускулите. На организмот му е потребно течности богати со електролити, калиум, натриум и хлорид, со цел да се одржи мускулната рамнотежа. Што да јадете? Диња. Таа е богата со течности кои се богати со електролити. Банана која е богата со калиум, како и јагоди и портокал. Сето ова може да биде една добра, богата овошна салата. Скршеница. На организмот му е потребно калциум, витамин D, магнезиум и фосфор за брза изградба на коскеното ткиво. Што да јадете? Јогурт и бадеми. Консумирајте сок од портокал со неколку лажици мед. Повреда на подколеница. На организмот му е потребно бромелаин, ензим кој се добива од ананас, антоцијанин и омега-3 за намалување на отокот. Што да јадете? Туна во комбинација со интегрален леп, вишни, компот од ананас. Хематом. На организмот му е потребно витамин С за подобрување на крвотокот, витамин К за подобро згрчување на крвта. Што да јадете? Салата со сирење, спанак, прелиена со маслиново масло, семки од сончоглед. Од страна на овошје, најмногу се препорачуваат јагоди. Пробиотиците пак овозможуваат за стварање на мазни ткива, за извлекување на токсините од организмот и за јакнување на имунолошкиот систем.
не би се среќавале со сите овие проблеми доколку би внимавале да се избегнат повредите за време на физичките активности и спортот, пренесување на тешки предмети, работа во градина и така натака. Народната медицина нуди уште едно решение кога се работи за спортските повреди, а тоа е билката гавес или црн корен. Таа помага во случаи како што се рани, посекотени, гребаници, гнојни воспаленија, модринки, отоци, оштетени лигаменти, зглобови, коски, тетиви, гихт, реума и слично. Активните субстанции на оваа билка длабоко продираат во ткивото и делуваат со забрзување на зацелувањето на оштетената кожа. Гавезот или црниот корен во мали количества содржи и отровен алкалоид симфитоциноглосин и гликоалкалоиден коносолидин. Потоа многу слус, малку смола, танин, етерично масло, аспартин, шекер, алантоин, хормон аиксин, кој што го потикнува создавањето на новото ткиво и холин. Гавезот содржи и 18 аминокиселини. Од минерали, калциум, калиум, фосфор, железо, магнезиум, сулфур, бакар, цинк, селен и германиум. А од витамините, витаминот А, С, Б комплекс, при што треба да се истекне витаминот колин и B12. Колинот е редок член на Б комплексот, а познат е и како липотропик. Витаминот B12 е од изразено животинско потекло, важен за создавањето на црвените крвни клетки. Во целиот растителен свет постојат само две билки кои содржат B12, а црниот корен е една од нив. За зарастувањето на скршени коски се употребува мелем добиен од коренот на гавезот, кој треба да се вари во млеко, а откако ќе се добие хомогената смеса се нанесува на местото каде што се наоѓа скршеницата и се остава да делува 2 часа. Тинктурата од гавезот е многу корисна и за испирање на раните и убодите, а делотворна е и кај модриците и отоците. Тинктурата се прави од 100 грама иситнет корен од гавез прелиен со 1 литар алкохол или пак може и силна ракија. Се остава да одстои 12 дена со повремено промешување. Потоа се процедува и готова е за употреба. Во овој случај само една лажичка од тинктурата се раствара со 100 мг провриена вода и се користи за испирање и облоги. Мелемот пак се добива од 100 грама корен и 50 грама листови од гавез со 1 кг стопена свинска маст. Маста потребно е претходно да биде измиена со ладна вода. Кога маста ќе биде доволно загреана, се додава билката, се промешува и се остава да запени. Потоа се трга од оган и одстојува 24 часа. Се процедува и се става во стаклена тегла. Потоа е спремна за употреба. На тема спортски повреди денеска разговараме со нашиот гостин во второ мислење, а тоа е физиотерапевтот Симеон Стојчевски. До сега дадовме еден поопширен вовет на со кои нели, спортски повреди се соочуваат спортистите најчесто. Потоа зборувавме за оној подготвителниот период, за тренажниот процес, за превентивата во спортските повреди. Сега би дошле во она првите чекори, првата помош при настанувањето на повреда. Тоа обично се случува, нели, и на тренинг може да се случи, може да се случи на надпревар. Која е таа прва помош? Првата помош е многу битна во целиот процес, бидејќи ние како физиотерапевти, како доктори го следиме целокупниот надпревар. И според движењето на самиот спортист, првично можеме да ја добиеме првичата слика дали е повредата специфична или не. Излегуваме нормално на терен, ја прегледуваме ситуацијата со спортистот, осознаваме во кој дел од скелетниот систем е, односно мускулниот систем е повредата. И многу е битно навремено да реагираме, доколку еве еден пример ќе посочиме. Се работи пример за дисторзија на згвоб. Односно на згвобниот систем, односно на скокачкиот згвоб, како што го викаме. Пациентот, односно самиот спортист, излегува надвор од игра за да видиме дали е состојбата сериозна или не е сериозна. Доколку имаме дисторзија пропратена со лигаментарно кинење на лигаментите, односно лигаментарна лезија на отцепување на лигаментот, го отстрануваме комплетно од игра
Значи не дозволуваме да се враќаат самиот спортист во игра, бидејќи се работи за кинење на делот мускулниот систем. Ако се работи за дисторзија на зглоб, ние преминуваме во тоа во наредна фаза, односно средување, односно киропрактика на самиот зглоб, враќање на самиот зглоб во лежиштето. Се бандажира ногата, го прашуваме спортистот дали е подготвен, правиме минимални подготовки. Кога ќе ги направиме тие подготовки, првото што го прашуваме спортистот е дали осеќа болка. Доколку не осеќа болка, спортистот влегува во игри и го продолжува своето надпреварување. Значи се исто зависи така, каква повреда так, се здобил так, за време так, на играње. Многу е битна и тријажата. Тријажата се дели на два дела. Првиот дел е тој кој што, како што напоменав пред малку, ја гледаме повредата и воочуваме дека повредата е комплицирана. И имаме потреба, односно помош од дополнителни медицински помагала, како што се рентген, магнетна резонанса и така натаму. Тогаш пациентот, односно самиот играч, се вади надвор од игра и се испраќа во најблиската клиника за да ги направиме дополнителните испитувања. Вториот дел од овој тријажен, односно тријажен процес, се нарекува процесот кој што ние сами реагираме, односно во брз временски период, односно експресно и краткотрајно ја завршуваме сами работата, доколку не се работи за скрченица, за пукнатина, за лигаментарна повреда, за кинење на дел од мускулот, за повреда на нерв. Ние ја решаваме сами на теренот и спортистот влегува повторно во игра. И сега зборуваме за првата помош. Ми се наметно прашањето на кој начин се врши па рехабилитацијата на во спортската медицина. Многу е битна рехабилитацијата. Зошто? Заради тоа што доколку не го способиме комплетно играчот, ќе не даде важни знаци за средувањето на повредата. Бидејќи, ако не се врати комплетно во игра, при првиот тренинг или при првиот надпревар, може да се реобнови повредата. Тоа не е добро ниту за нас, ниту за самиот спортист. Целта на самата рехабилитација е да се минимализира воспалението на мускулниот тракт, болката и местото на повредата, да се подобри за цврстувањето, односно за растувањето на повредата, да се одржи обемот на самите движења, да не дозволиме да атрофираат мускулите. Бидејќи со самата атрофија на мускулите, ние се враќаме на почетокот повредата. Исто така, да се одржи издржливоста, односно самиот спортист да го издржи процесот на рехабилитација, со што ќе дојдеме до последната фаза, каде што најбитна е враќањето, односно функционалното и целосното враќање на спортистот. Освен тоа, имаме овде неколку фази на рехабилитација. Првата фаза е инфламоторна фаза, односно таа фаза трае краткотрајно и трае 2 до 4 дена. Имаме краток временски период за санирање на повредата, за да не дозволиме од инфламоторна фаза да навлеземе во фибропластична фаза, односно респирациона сала, респираторна фаза, каде што процесот на заздравување е 4 до 6 недели. Освен оваа втора фаза, имаме последна фаза. Таа фаза е фаза на созревање на самиот спортист, на созревање на повредата и оздравување комплетно на делот кај што е повреден. Во таа акутна фаза имаме 43
48 часа до 72 часа за комплетно саниране на акутната фаза. Бидейки, доколко не се санира акутната фаза, како што рекоме, преминува во фаза кај што ни бара по-долг временски период на работа и каде што самиот спортист се соочува со поголеми повреди. Во акутната фаза имаме обично се препорачува мирување после настанокот на повредата. Се ставаат ладни облози, односно ice cold терапија. Исто така го спречуваме компресивното карварење доколку се случи и елевацијата, односно подигање на степен повисок на повреденото тело, односно доколку се работи за дисторзија на згоб, самиот згоб отекува, па мораме откога ќе преминеме цела, ќе завршиме цела фаза на средување на згобот, мораме да го ставиме во таа елевациона фаза, односно на повисока фаза, за да изциркулира крвотокот, односно да се намали отокот. Освен акутната фаза, имаме и субакутна фаза. Таа фаза трае 3 до 6 недели. Во оваа фаза имаме по-релаксиран период на работа, бидејќи веќе сме го поминале периодот кај што се средувале тие најбитни зафати. Овде имаме испитување на санацијата, односно како влијава санацијата на повредата врз спортистот. Овде го испитуваме движењето, односно опоравокот на самиот спортист и ги испитуваме флексибилноста на згобовите и на меките ткива. Освен субакутната фаза, имаме и функционална фаза. Таа трае неколку недели, каде што ние како спортски работници имаме за цел да го подобриме, односно да го финишираме целиот овој процес на повреда со одреден стречинг, одредени вежби, одредени лифни, физикални дренажи, одредени рачни масажи, одредени вежби кај што ќе се зајакне целата мускулна, целиот мускулен и коскен скелет. И со завршетокот на оваа функционална фаза, ние го враќаме спортистот повторно на теренот, ако е тоа индивидуално си вежба самиот тој со тренерот, доколку е групно, се враќа со колегите и го продолжува спортски ангажман. Така, ги објаснивме спортските повреди, так. Објаснивме сите фази низ кои што мора да се помине за да се стави повторно играчот во функција, нели да може да спортува и понатаму. Сега би те прашала на колку е важна конекцијата, комуникацијата помеѓу физиотерапевтот, тренерот, физиотерапевтот, играчот. Како е во искуството во секојдневието? Моето искуство е позитивно. Односно, многу е битна, според мене, многу е битна таа конекција помеѓу играчот, физиотерапевтот и тренерот, бидејќи ние сме секојдневно заедно. Ние сме заедно во подготвителниот период, ние сме заедно во тренажниот период, ние сме заедно во самиот надпреварувачки период, кај што веќе се знаеме едни со други и многу е битно да ги размениме идеите и да прашаме, односно да кажеме што мислиме ние, што мисли тренерот и што мисли играчот за самата повреда, за самиот тренинг. Исто така, како што е битна ситуацијата на играчот, односно како што е битна играчката кариера на играчот, така е битна нашата кариера за да го вратиме побрзо спортистот, односно да дадеме се од себе, како што спортистот постигнува кош или постигнува гол, многу е битно ние како спортисти, нашиот кош и гол е враќање на спортистот на теренот. Значи тоа е нашиот успех, да кажам. Исто така, на оваа тема би напоменил дека таа конекција е многу важна за самиот тимски дух,
за самата психофизичка спремност на играчот, бидејќи доколку има мала дисконекција на овие односи, тоа се покажува и во самата игра, односно на самиот терен. Така да ние се трудиме како спортски работници да допринесеме со своето знаење и да му помогнеме и на самиот тренер, и на самиот играч. Така. Останува сосема на крај да ги спомнеме и специјалните третмани кои што се спроведуваат од ваша страна во однос на спортистите и нивната поделба. Па, ајде, малку и некоја минута да посветиме так, и значи, на нив. Значи, има специјални третмани, односно, освен мануелните и рачните масажи и оние повреди кои што ние знаеме брзо да ги санираме, али експресно, има третмани кои што ја убрзуваат самиот процес, односно го убрзуваат процесот на самопоравак. Тоа ти е оние терапии кои што се машински, односно не зависат од самиот човек како единка, него тие се пример можеме да извоиме како сонотерапија, тоа е ултразвук терапија, кај што се применува при повреди на играчот, односно пост периодот каде што ние сме реагирале и каде што 90% е санирана повредата, али тие 10% за реобновување на мускулните ткива и мускулните влакна потребно е терапија со ултразвук. Тоа е број 1, број 2 е тоа е хидротерапијата, се извинува, каде што имаме подводна масажа и имаме базени, каде што подводната масажа им ја препорачуваме за побрза циркулација, за обнова на мускулните клетки, за обнова на самиот мускул, а и за регенерирање на самиот скелет. Под број 3 ни е термотерапијата, таа е парафинска терапија. Исто така се употребува термостат, односно термофор и сауна. Значи овие се некои трето ниво на третман, каде што може да се користат при притиснување на нервни завршетоци, при одредени падови, при падови во игра, одредени хематомни состојби, односно отеченост во зглобот, односно во мускулното ткиво. Следна терапија ни е криотерапијата. Тоа не е терапија која што е терапија со ice cold терапија, односно ледена терапија. Употребуваме примарното ни е ледот. Значи, го ставаме ледот за да ја подобри циркулацијата, да го втисне отокот, односно да го соедини со крвотокот. Следна ни е фототерапијата. Таа ни е терапија со ултравиолетови и инфрацрвени зраци, со што му се подобрува значително способност, односно механизмот за одење, механизмот за извршување на нормалните работи кои што претходно не можел да ги извршува бидејќи е повреден. Следно ни е ласеротерапијата, која што е најраспространата во овој период и најпопуларна, да кажеме. Освен тоа ни е кинезотерапијата, електротерапијата и електромагнетната терапија. Овие две терапии ни се надохнадок на предходните неколку, со што комплетно ја завршува целиот третман. Односно, комплетно ги завршуваат тие 10% кои што не можеме ние да ги завршиме. Тоа
широка лепеза на терапии с кои што се достапни нели за санирање и за подобрување на третманот на спортистите покрај првата помош нели физиотерапевтот што дава на лице место експресно и брзо, постојат еве голема широка лепеза на терапии кои што го надополнуваат сето тоа се со цел спортската повреда на време и квалитетно да биде санирана и потоа да може спортистот да влезе повторно на терен и да игра. Ви благодарам на вашето гостување во второ мислење на тема спортски повреди. Денеска зборувавме со физиотерапевт Симеон Стојчевски. Благодарам. Благодарам вам на поканата. Само да им препорачам на вашите гледачи дека здравјето е најбитно, да го чуваат своето здравје и превентивно да делуваат на било каква повреда. Благодарам уште еднаш. Ви благодариме и ние. Исто така благодарност до вас, драги гледачи, за одвоеното време и внимание. Се гледаме во следна прилика со следна тема и гости. Секој добро.